За жал, нема отровници, велат жителите на островото Ластово. На Силба може да се чуе истата носталгична воздишка по змијата. Отровот е вратен таму од кај што е преземен. Може би во човекот. Некои куќи остануваат жални и тревожни ако ја изгубат собствената змија. Човекот ја штити змијата како негов чувар. Постои една мрачна колиба и едно сонце над покривот за кое змијата не знае. И постои еден црн народ што го бара тоа сонце. И постои една сонце девојка со која шетаме по морските брегови, а гласот ни е заробен во камена шума. Постои едно сонце за кое змијата не знае. Сонце што не заоѓа. Постои едно време во кое само мене на увото ми пее. Постои. Не е тоа да не постои. Убавина која ја напуштила својата мрачна колиба и во мојата звезда се населила. Змијата е меѓу првите стари божества кои се наоѓаат во преисториите на сите космогонии. Постојат јазици, како што е калдејскиот, во кои со зборовите змија и живот се означува ист поим. Тие се синоними. Змијата станува символ и на смртните и на животните сили. Таа е на граничната точка меѓу смртта и совршенството, меѓу отровот и лекот. Од онаа страна на темелот се огледува во магма стара црква на гол рид. Под неа и под корен света змија се завиткала во кол пита меѓу две кациги. Војувале вчера, до теме пукнато се надвојувале некои си Људмил и Андронит. Сега крај светата змија со огнен зрак под јазик, тие седнале и без збор си наздравуваат за парастос. Високо над нив чекорат војувачите нивни, низ мов и облаци. Напреки си ја носат земјата каменородилка. Патем бараат длабочини. Белки ќе ја најдат светата змија. Од под јазик зракот огнен со усни ќе го iscicаат. Со черупки ќе исковаат плук. Со него од сив гранит крвта ќе си ја ископаат. Змијата е оној што молчи, но не затоа што не умее да зборува. Змијата има свој јазик. Само понекогаш човекот успева да го разбере јазикот на змијата. Само понекогаш змијата посакува да му се обрати на човекот и да му ја открие тајната на својот јазичен израз. Те открив пред конјот, пред убавиот светец на полето, со небески лекови што капеа од оружјето. Но ти беше потрошена од студот, кај што птицата своја ја изгуби. А те разбудија подземните небеса, билката против сите билки да ја пронајдеш.
i kini sa ti šesti od den da ja baraš. Vo tuđo vreme od neja da se oslobodiš. Odenje to ti beše isto so rekata, no izvoro tvoj je vo ognot. Oti tuka patot svojgo pronajde. Jas si so dziduvav kuća vo glavata i se hrane so tugi svetovi. Ti mi se javuvaš so otrovnata loznica i duvaš vo kućeta za da mi je rasturiš. Ako zavojuvam so tebe, samo ke te razmnožim, oti tamo je mesto doke što mene me nema. Na drugo mesto mora našite svetovi da se sretne. Zmijata je isto toliko erotski koliko i psihološki priznak. Zmijata je čita dušata, najave od daleku, nason, odblizu. I vo toj razgovor na čovekot i zmijata, vo uloga na zbor se javuva krikot, mimikata, pogledot, svirkata, glasot, dlankata, dušata. Kako mi dojde toj poriv da gušnem lastar od loza po gradive, po desnovo ramo, so stisk na obrazot, so list na gornava usna. Isto taka bi možel da pregrnam duri i zmija, po ta posoka ista. Ništo ne bi me parkalo pri takvo čuvstvo na ljubov od toa guškanje. Zmijata go inspirira poetot, a na poetskite sferi im dava dlaboka i mislovna zasenčenost. Poetot duri povikuva da imame razbiranje konneja, da se prepoznajeme, ako ne po drugo, togaž po osamenosta i po stremežot za sovršenstvo. Od ridot do snagata negova, od srceto neotkorna, so silni udari, so čivi, so kazmi. Durne mu napravija grda, golema i pusta peštera vo dušeta. Zmiji za da se vedat, pajažini i liški, a nas neotkorna i ne strkala po liceto na ridot, kako skameneta solza, probodena od bigorna maka, od prokuda, od kletva, po ridoji, udolu po strmnini, po doloji, po vodenici, šturecot da ne se čudi. Nas, orlite što gi lulav meletajki kon sonce to, ne vrzav temnice i ne položija žedni kraj plisocite voda i ne zavrtija po snagata na braćata ni. Živi da se jademe, duri drugih hranime. Zmijata mu priodja na kamenot i čovekot. Prinego se kako doma. Čovekot, zmijata i kamenot
се сретнуваат устремени кон истата неизвесност, вечноста, онаа која само мами, а не седава. И прелагата е убава кога обединува, кога раѓа збор и песна. Со тугите соништа градам чудни гробници. Секој бел камен, зглавие на мртов сон. Ми даруваш за секој прст по еден студен прстен. Големите зими во нас така се вселуваат. Босите нозе и правта се родени негде далеку. Но сништата ке слезат и од белиот зим. Го измисливме небото, за да постои нешто недостижно. А за смртта не најдовме ништо поудобно од белиот камен. Помеѓу двете зелени утра е нашиот неспокој. Зборот е таа страшна гасеница што не брсти. Кога ќе не напуштат плодовите, ќе појдам во потрага по својот бел камен.